Почитувани, СДСМ Куманово како вистинска социјалдемократска партија е во чекор со современоста и предизвиците на 21-виот век. По повод 1 декември, Светскиот ден за борба против сидата, го правиме она што секој модерен човек во Република Македонија би требало да го направи. Правиме ХИВ тест. Време е да го отстраниме табуто поврзано со ХИВ и сидата. Ова претставува реална опасност за секој од нас и наивно е да се верува дека болеста не постои меѓу нас. ХИВ, како вирус кој се пренесува преку телесни течности, може да се случи секому од нас. И погрешно е да се верува дека постои само кај зависниците од дрога и граѓаните со различна сексуална ориентација. СДСМ верува во значајноста на образованието и информираноста, која понекогаш доаѓа во различни облици надвор од образовниот систем. Се надеваме дека со овој наш гест ќе покажеме добар пример на нашите сограѓани. Многумина веројатно ќе се запрашаат кои ќе бидат нашите резултати. СДСМ верува дека резултатите се дел од интимата на секој од нас и не менуваат ништо во нашите капацитети или ставови. Ние ќе се бориме против стигматизацијата на заболените од ХИВ, кои што денес во Македонија претставуваат дискриминирана група. Овој тест чини 150 денари со упат од матичен лекар, што ве веруваме ќе биде достапен за сите наши сограѓани. Да го направиме првиот чекор во борба против ХИВ.